Vous enlevez l'embout en Итна тournant промена на entièrement. моделот за набавка на глукомери и ленти за лицата со диабетес, кои се на инсулинска терапија, на времена дистрибуција и достапност во аптеките, побара од сојузот на диабетичари. Веќе половина година бараат средба со надлежните, но до сега вилат не добиле повратен одговор. Според нив, загрижуваат бројките. Во земјава има околу 40.000 лица кои примаат инсулинска терапија, 5.000 лица со диабетис тип 1, а 600 од нив се деца кои се комплетно зависни од инсулин. Имено, бараме лентите и апаратите да се трнат од тендерска постапка за набавка на инсулин и истите да бидат дефинирана референтна цена и достапни до сите аптеки. Ако и овој наш предлог не се во можност да го прифатат и спроведат годинава, тогаш барем нека ги одваат тендерските постапки, односно да има посебни тендери за инсулински и антидиабетна терапија и посебен тендер за апарати, ленти и така натаке. И од Асоциацијата за детски диабетес на Македонија, како што велат, изминативе 5 години се обидувале да му кажат на Министерството за здравство дека детскиот диабетес нема перспектива и здравствена безбедност, доколку во третманот не се применуваат нови терапии, но и тие се уште чекаат одговор од надлежните. Откако некако повеќе заради меѓународниот срам јачик брука со паралелниот или така наречен пазарски увоз на инсулини, едва се успеа да се укине тоа нормирано загрозување на здравјето на нашите деца и лицата со диабетес на инсулинска терапија во Македонија, ние продолжуваме упорно да бараме од државата воведување на системи за безболно и континуирано мерење на нивото на шеќер во крвта. Не заради фактот што денес сме единствени во Европа и на Балканов, што без државно учество во обезбедување на овие помагала, туку заради фактот што тие помагала се суштински во животот со диабетесот, во борбата со него, во превенцијата од мноштво несакани, а крајно животот загрозувачки опасности, кои што за жал оваа состојба ги носи. Според Сдруженијата има порасти на случаи со пост-ковид диабетес, особено кај поризичните групи. Порастот на лица зависни од инсулин се зголемил за време на ковид пандемијата. Ако на годишно ниво 30 до 40 деца примале инсулинска терапија, лани на детската клиника биле диагностицирани нови 70 деца.